Поради екстремно високите дневни температури и нарушените хидролошки состојби во регионот, како и енормно зголемената потрошувачка, особено во вечерните часови, и нерационалното користење на водата, комуналното јавно претпријатие Водовод започнува со рестрикции за корисниците кои се приклучени на градската водоводна мрежа. Во писмениот допис до медиумите, од претпријатието велат дека се принудени да воведат наизменична рестрикција што ќе трае осум дена во сите зони во населените места и во градот. Рестрикциите се воведуваат со цел водата да стигне до сите потрошувачи, бидејќи превентивните мерки со контроли и санкции против несовесните потрошувачи не ги дале очекуваните ефекти. Граѓаните ќе бидат навреме известени за распоредот и термините за рестрикциите, кои ќе се применуваат од 9 до 16 август. Според распоредот, први без вода на 9 и 13 август, во периодот од 14 до 20 часот, ќе останат потрошувачите од селата Прибачево, Грдовци, Мојанци, Горни и Долни Подлог, Тркање и Бања. На 10 и 14 август вода ќе немаат корисниците од ниската зона во Кочани, додека за потрошувачите од средната зона рестрикцијата ќе се спроведе на 11 и 15 август. Без вода од водоводната мрежа ќе останат и корисниците од високата зона, а тие ќе бидат исклучени на 12 и 16 август. Од комуналното јавно претпријатие Водовод очекуваат граѓаните да имаат разбирање за преземените мерки и да дадат свој придонес во настојувањата водата да биде подеднакво достапна за сите. За сега нема информација дали рестрикциите ќе продолжат и по 16 август.